Добро вечер во емисијата Отворена за, емисија која се емитува подолго време во овој тиквешки регион. На оваа фреквенција од неодамна почнавме да разговараме со луѓе кои се заслужни за животот и работата на овој град, за економскиот потенцијал, за политичкиот живот и воопшто луѓе кои извршиле значително големо влијание врз развојот на градот. По подолго време разговори, договарање, наш гостин во оваа емисија е господинот Никола Наумов, директор на Градба Промет. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер на вас. Тешко ве натеравме да зборувате пред микрофон, меѓутоа сепак се сложивте на крајот. Зошто? Па добро, не знам, можеби затоа што сум човек што повеќе би сакал да работиме, а помалку да зборуваме. Но во секој случај, најнапред да ви се заблагодарам за интересот од ваша страна да ја презентирате нашата компанија и воедно да ви посакам добре дојде во Градба Промет. Мило ни е што сме овде, бидејќи оваа ваша компанија по 30 години скромно, буквално речиси воопшто во јавноста не се појавувате со некоја голема прослава. Значи ли тоа дека овој јубилеј не е значаен за вас? Не, баш напротив, имено така оваа година е јубилејна, 30 години постоење на Градба Промет и од перспектива на досегашното ова не е само бројка, него воедно е и обврска за сите следни години да обстоиме и да го оправдаме местото каде што во моментот сме на пазарот. Градба Промет е фирма формирана во 1991 година. И тоа е еден период, време тешко за сите оние кои што започнуваат бизнис во тој период. Да, приватизацијата тогаш започна, знаејќи дека во тој период е распадот на Југославија и доаѓа до промена на, односно до премин од еден во друг систем на управување. Меѓутоа, да кажам, на среќа, еден од тие ентузијасти во тој период, кои што пробале и очигледно не згрешиле во својата одлука, е и сега веќе мојот покоен татко, Благој Наумов, кој заедно со, во тоа време, со неговите колеги од поранешна Пелагонија, господинот Драган Тодоров и господинот Никола Кимов, се решаваат сета своја љубов, знаење, енергија, искуство во градежништвото да го пренесат во сопствена компанија, на која што денеска јас како управител на таа компанија и сите вработени сме им бескрајно благодарни за целиот нивен допринос во овие 30 години, како и за целокупното искуство кое што ни го оставија во компанијата. Во тој период компанијата има далеку помал обем, но доволно, сосема доволно за да почнеме да собираме искуство за превземање на нови бизниси, кои што ќе не водат кон постојан пораст. Во моментот во Градба Промет има вработено околу 220 вработени, што за нас е тоа секако голем успех. И со право можам да кажам дека полека, но сигурно сонот на основачите за голема општествена, одговорна и профитабилна компанија се остварува. Во овој 30-годишен турбулентен, би рекол, период од приватизација, па несредени односи, па малку стабилност во економијата, па проблеми околу градежниот сектор, урбанистичките дозволи и така натаму, влегуваме во едно време во кое економијата е главен генератор на општеството. Вие успешно се вклопивте во развојот на Кавадарци, меѓутоа и во развојот на Македонија. Каде се Градба Промет можеме да ја пронајдеме денеска во Македонија? Па добро, знаете како, за сите овие 30 години да изградите имидж во било која дејност, пред се е потребно искуство во работењето, квалитет и навремено завршување на обврските, односно на проектите, што доведува до задоволни клиенти, кои секогаш се наш поттик за да продолжиме понатаму. Пристапот кон секој проект ние да ги имплементираме сите неопходни стандарди кои се на располагање во тој момент во градежништвото и кои се еден вид на слика за самата компанија. Како успеавте да се наметнете на пазарот, на прибирливиот македонски пазар, па и надвор од овој пазар, со вашиот квалитет? Што беше пресудно за да се ангажира Градба Промет во разни проекти, и од нискоградбата и од високоградбата? Па добро, да, Градба Промет секогаш на своите клиенти без исклучок и го бара, го нуди најдоброто, секако и најисплатливото, за на крајот да клиентите наши го добијат она што викаме за најповолна финансиска цена, најдобар квалитет. Секако за цело ова се потребни, да го реализираме сето тоа, ни се потребно и многу искуство, многу инвестиции во механизација, во опрема, во автоматизација, која што е неминовен дел за развојот на една компанија. Тоа сакав да ве прашам во продолжение, но да ги потсетам нашите гледачи дека наш соговорник во оваа емисија Отворено за е Никола Наумов, генерален директор на Градба Промет, која годинава одбележува 30 години од постоењето. Ова не е рекламна или комерцијална програма, туку програма во која претставуваме еден битен економски чинител во Македонија, односно во Кавадарци. Господине Наумов, неминовно беше потребно низ сите овие години на развојот на вашата компанија да се опремите со модерни машини во градежништвото и да станете концесионери на важни објекти. да се вклопите во предизвиците на времето. Ако не се вклопите, едноставно времето ве остава и никој не ве ангажира. Вие имате најмодерни машини во Македонија, во вашиот дел на работата. Тоа денови го видовме низ неколку објекти кои во Кавадарци ги работите. Кажете ми колку е тоа битно за развојот на една компанија, да се следи модерниот тек на работите кои се потребни. Секако, како во секој бизнис и во овој, е многу тешко да се опстојува доколку не се следат новите технологии, техники и доколку нема инвестиции. Самиот факт дека градежништвото е една од покомплексните и пообемните дејности, ние низ годиниве постојано инвестираме како во модернизација на самата механизација и во автоматизација на самите производствени процеси, кои што се предуслов за реализација на сите овие кои кажавте големи и гломазни проекти. Како што претходно кажав, барем во нашиот сектор во градежништво, поголемиот дел од комплексните градби, големите градби бараат соодветна механизација. И тука постојано инвестираме во тој дел, за да можеме да бидеме чекор со времето, со конкуренцијата, да можеме да ги реализираме и најсложените проекти. Само еден податок, во вака Градба Промет во последниве 5 години има инвестиции што во обнова на постоечката градежна механизација, што во обнова на нова опрема, механизација, па еден дел и во недвижности од околу последните 4-5 години околу 5 милиона евра. Да, разбирам. Во моментот, да, во моментот монтираме нова асфалтна база, 100% автоматизирана. Бетонските бази исто ги автоматизиравме 100% и постојано, постојано обновување на возниот парк и на градежната механизација. Градба Промет можеби е меѓу ретките неколкуте или ретките градежни компании, доколку ги исклучиме оние што остана од времето на Југославија, која што го има заокружено, можеме да кажеме слободно, целиот производствен процес. Во која смисла? Од производство на самите материјали, сепарации, бетонски бази, до вградување на самите материјали, односно изведба на проектите, на објектите, асфалтни бази, каменолом, сопствени фракции за асфалтните бази, буквално се што треба за еден објект. Производство на бетонска галантерија, бетонски цемент, буквално се она што е потребно за еден објект. Тука ли ви е на дофат се, мислам, на сите производствени капацитети или настрана? Па во регионот. Во регионот. Во регионот, таму каде што вие и седиштето. Да, да. Господин Наумов, немилосрдна е борбата на пазарот, а вие по 30 години станавте синоним на квалитет и споредбена мерка, не знам дали ме разбирате, за нешто што е добро во оваа област, постојано се споредуваат со вас. Градба Промет вака го направи, така ќе го правиме. Помалите претпријатија или приватни предуземничи, луѓе што се бават со оваа проблематика. Колку е тешко да се одржува таа кондиција или тоа ниво на стандард што ги имате? Значи, пред малце спомнавме, дефинитивно да, тешко е. Да. Тешко е. Пред малце кажав дека задоволниот клиент е услов за задоволство и во самата компанија. Секако дека треба многу вложување во тоа, како во механизација, така и во стручен кадар. За жал, морам да констатирам дека во последно време, со последните години во градежништвото се соочуваме со тој недостаток на квалитетни кадри. Така, така е. И тоа ни станува во моментов основен предизвик да се соочиме со тој проблем и како да го задржиме оноа ниво кое што во сите овие 30 години го имавме. Да разбирам. Ги нема ли тие кадри во Македонија или пак тешко се наоѓаат? Па добро, дел ги нема више, а дел и се иселуваат, се иселуваат, да. Да. И понатаму сте со емисијата Отворена за. Директоре, можеме ли да наброиме неколку објекти со кои вие особено се гордеете како фирма? Па добро, објектите за сите овие 30 години се, кои се реализирани и кои што стојат позади нас се многу. Сега не знам, овака да издвојам, нели, Сите ви се драги. Некои посебно, сите се исто драги. Еве да напоменам неколку од сегашниот период. Еве да ги спомнам влезовите, пристапните влезови во Кавадарци, улица Шишка и Западен булевар. Потоа постојаната, константно 20 години, постојано учество во инфраструктурата во Кавадарци, километри изработени водоводна, канализациона и атмосферска канализација. Кејот на реката Луда Мара. Кејот на реката Луда Мара, Еден дел. Поплочување, асфалтирање на улици, од, да кажам, пред повеќе години да ги спомниме филтрите, резервоарите за вода во Кавадарци. Капитални објекти. Капитални објекти, да. И црквата Света Димитрија, Света Петка, ако може, нели, тие ќе стојат со илјадници години. Да, зашто да не? Ќе стојат со илјадници години. Морам тука да напоменам и посебно сме и благодарни на сите оние други успешни компании во Кавадарци, со самата нивна успешност допринесуваат да и ние реализираме во нивните компании дел од проектите, производствено-магацинските простории во Кожувчанка, Слога, дел од производствените капацитети во ИГМ, Големи стамбени згради за станување. Големи стамбени згради, постојано сме присутни во Фени или сега Евроникел. Исто така горди сме и на тоа како вински крај, што мислам дека 80% од винариите, поготово малите винарии, се изградени од наша страна. Гоце Делчев винаријата да спомниме, сите во моментот ја работиме винаријата за Тиквеш горе во Крњево, реконструкција на погоните во Тиквеш, Попова кула и уште многу други. Сите ги имате во малиот прст, како набројувате, така ви се отвара. Ви се отвара, да. Мора да напоменам дека имаме присуство и надвор од регионот. Тоа сакам да го чуем. Активни сме во Алкалоид компанијата, таму Центарот за квалитет, Институтот за усовршување се наши, реализацијата на проектите е од наша страна. Исто така, во последно време земаме доста големо учество во реализацијата на проектите од нискоградба. Добро. Бевме активни учесници на реализацијата на магистралниот пат Штип-Радовиш. Сега активно учествуваме во изградбата на исто магистралниот пат од Дреново, од Градско до Дреново. Добро. Учествувавме во проектот доле во Валандово за наводнување, Вардарски плански, не знам сега точно правото име како беше. И уште многу други, ќе извине некој ако сум го пропуштил сега. Нема шанса се да наброите со оглед на тоа што вие сте секојдневно на неколку фронта, буквално на работа. Да. Како наоѓате и сила, и кадри, и ситуација да градите и винарска визба, и патишта, и стамбени згради и така натаму? Стручноста, сакам да кажам, ја имате ли за сите објекти? Па, ќе се повторам пак, во моментот да, ја имаме и во моментот располагаме со кадар? Со сосема доволен стручен кадар. Меѓутоа, перспективите за економски развој, за градба кои што во моментот ни се отвараат во Северна Македонија, се плашам дека ќе не можеме да ги сервисираме и да ги пратиме со соодветен кадар. Реална анализа ваша, се помалце кадар на пазарот имаме, поготово што градежништвото, знаете, една дејност која што бара многу физичка работа, што бара многу физичка активност на луѓе, физички работници и малце во последно време, искрено да си кажеме, луѓе бегаат од таа работа. Чаре. Дали е поголема стимулација со платите или нешто друго? Искрено да ви кажам, Нема решение. Не знам кој е чаре, пробуваме со стимулација на плати, да, дефинитивно пробуваме со разговори, со едукација, со им стоиме на располагање на вработениве за сите и приватни и службени проблеми што ги имаат, да најдеме заеднички јазик, али реално, искрено кажано, тоа во последно време многу тешко ни е. Вие сте долги години активен во Стопанската регионална комора. Дали е слична состојбата и во другите градови на Македонија? Во оваа област, во градежништвото? Па добро, јас сум во, да, јас сум претседател во регионалната комора во Кавадарци, таму сум од 2017 година и да, според информациите кои ги имам, Добро. мислам дека е нешто подобра ситуацијата таму. На жал или на задоволство, не знам или како ќе го употребиме. Кавадарци е еден од градовите со најмала стапка на вработеност. И тоа е проблем сега за И тоа е тоа проблем, да, Кавадарци има некаде околу 4% стапка на невработеност. И да не кажеме тоа, ако ги земеме оние бројки на луѓе кои се иселени, да не кажеме дека уствари и нема невработени. Таа стапка на невработеност не е така мала во источниот дел на Македонија. Реално се осеќа и таму потребата, али во нашиот регион е многу евидентната потреба и од немање на работна сила. Разбирам, да, ве разбирам, дали во таква ситуација се бара некој увоз на работници, источен кадар? Па добро, во последно време се јави и тоа на пазарот, веќе имаме фирми кои што нудат работна сила со работници од Турција и од Албанија, и кои што се веќе присутни на нашиот пазар. Конкретно во Кавадарци, во регионот има доста работна сила и од источниот дел на Македонија која што е присутна на пазарот кај нас. Наумов, веруваме дека се не било така лесно во овие 30 години, за ова што зборувате сега и малку во овој проблемски дел што навлегуваме, меѓутоа, сте имале ли други проблеми во текот на вашето работење, а вие сте ги решавале? За да изградите имидж во која и да е дејност, пред се е потребно искуство во работењето, квалитет и навремено завршување на самите проекти. Што е задоволство, како што кажав, што е основ за задоволство на самите клиенти, како што кажав и претходно. Точно, борбата на пазарот во последниве години е немилосрдна и мора, нема друг начин освен да се фатиш во костец. Да, не, да го задржиме квалитетот и да бидиме во рамките на договорните обврски према самите клиенти. Пристапот, секој проект кој го превземаме, да го изработиме проект во кој што ги имплементираме сите неопходни стандарди кои во градежништвото се една слика на една компанија. Така е. Градба Промет, и претходно кажав, секогаш се стреми кон своите клиенти да им го понуди најдоброто во моментот, како од најдобрите материјали, најдобрата цена и најдобриот квалитет во моментот на реализација на проектот. Но, за жал, нели, и претходно констатирав, со намалувањето на работната рака, на квалитетен кадар, доаѓаме, се соочуваме со се поголем проблем во делот на задржување на нивото на квалитет во реализацијата на проектите. И во рамките на ова прашање, уште мало подпрашање. Како се снаоѓате како фирма кога е потребно да ги примените современите начини на градба, кои се бараат еколошки, зидови, фасади и така натаму, некои современи методи кои порано не ги работевте? Па, имате ли проблеми? Не, немаме проблеми. Тоа е во делот на оно што го зборевме, модернизација, Аха, добро. современи начини на реализација на проектите, современи материјали денеска кои што ги имаме на пазарот, сето е тоа склоп на на една нова методологија, технологија на градење и, да не кажам, методологија, технологија на живеење, па ако сакате, може и така да кажем. Не минува да ве прашам, бидејќи од 2017 година, како што рековте, сте претседател на Стопанската комора, на Регионалната стопанска комора на Кавадарци. Какви се економските параметри или состојби кај нас во Тиквешијата? Вие опфаќате едно широко подрачје, мислам дека беше Прилеп, Неготино, Кавадарци и јужниот дел на Македонија. Каква е состојбата во економската сфера? Како вие гледате како Стопанска регионална комора? Па добро, регионалната комора функционира веќе скоро на нашиот регион, функционира веќе скоро, мислам дека беше од 2014. Така е. И го опфаќа регионот на Прилеп, не, него Демир Капија, Неготино, Росоман, Градско. Баш Тиквешијата. Да, па Повардарието. Повардарието. Значи, Повардарието, да. Комората, основната цел и воглавно комората е ставена во функција на потребите на стопанството, односно на приватниот сектор во цел овој регион, односно делува еден вид на сервисер на стопанството. Имаме повеќе начини на делување, односно неколку начини на делување на комората во континуитет. Постојано се организираат средби на највисоко ниво со раководните луѓе, како од локалните самоуправи, така и од централната власт. Се разменуваат искуства, имаат можности самите претпријатија, фирми да поставуваат прашања, да ги образложат своите проблеми и доколку е можно да добијат веднаш соодветни одговори. Од друга страна, од самите гости, самите учесници на сите тие дебати, ги добиваме информациите за сите тековни или измени, законски измени или оние што се најавени во тек, независно дали е тоа на локално ниво или е тоа на ниво на влада. И тие информации многу често ни се многу, многу корисни за тоа да може во еден дел да учествуваме активно во изготвување на самите измени и закони по сугестии на нашите стопанственици. Ние се залагаме исто така за проширување на дејноста на регионалната комора. Добро. На жалост, со ковид пандемијата застанаа сите тие активности. Имаше некои разговори да дел од сертификатите кои што ги издава Стопанската комора на Република Северна Македонија во Скопје, да ги префрлиме да ги издаваме во регионалната комора, со тоа би ги растеретиле и нашите компании да немат потреба да Тоа ви е добра иницијатива. Во Скопје, да. Тоа ви е добра иницијатива. Вие сте постојано член и сте запознати од прва рака со состојбите во кавадаречкото стопанство. Како го оценувате во моментов? Рековте дека имате 4 на 100 невработеност во општина Кавадарци, што е одлична цифра, меѓутоа и понатаму овој економски дел на сферата ни работи добро. Без разлика на тоа, на второ место во Македонија сме по националниот, бруто националниот доход, ако така можеме да кажеме, неофицијално. Сметате ли дека нешто треба да се менува кај нас? Јас и претходно реков дека, кога зборев за самата Градба Промет, реков дека ние имаме таа среќа што, еве, остануваме во овој регион, во Кавадарци, каде што после Скопје сме втора економија во државата. И тоа, нели, еден од факторите што можеби имавме и таков подем во самата Градба Промет. Меѓутоа, да, спомнав дека Кавадарци е со стапка од 4%, вторе по основ на сите даноци, сите приходи, и тоа станува збор, тоа самото по себе кажува дека во Кавадарци имаме една стабилна, добра перспектива, која дава можност и шанси на младите да размислуваат својата иднина и своите планови да ги градат тука во Кавадарци, да. Јас сум оптимист дека Кавадарци ќе продолжи со ова темпо, ќе продолжи со ова темпо и дека, пак ќе се вратам на младиве, што повеќе ќе останат во овој регион да допринесат самиот регион. Пред да ви поставам едно од последните прашања, сакам да прашам, се гради ли во Кавадарци? Се гради. Се гради. Се гради. И во индивидуалниот, и во, да речем, во општествениот. Во секој. Се стигнува ли насекаде? Па се потешко. Да, се потешко. На крајот од денешната емисија сме, го прашуваме кон крајот, господинот Наумов Докажан, стручњак по економски прашања сте, долги години сте во оваа компанија која успешно работи, еден од најдобрите во општина Кавадарци, во државата. Во економската сфера сте добар. Дали би сте се пробале во политиката? Па, видете, генерално јас сум поборник за што поголема вклученост на докажани менаџери, луѓе од реалниот сектор, од реалниот сектор, во владата и нејзините институции, во било кои институции, но само како советодавно дело. Вистинските луѓе на вистинските места. Така. Во таа смисла, завршувам со прашањето, Градба Промет е општествено одговорна компанија. Дали се кавадаречките компании општествено одговорни? Има ли потреба да ги потсетиме малку да станат повеќе општествено одговорни компании? Па видете, јас, еве, да зборам за Градба Промет, мислам дека ние сите овие години сме докажани учесници, чинители во сферите на сите збиднување во нашиот град. Во сите области, така е. И со поддржување на повеќето, на многобројните активности и организации кои се наметнуваат и кои се насочени кон подобрување на квалитетот на живеењето во заедницата. Јас само можам неколку да набројам, неколку од тие донации што ги викаме, не е тоа и класични донации, ние сме активни помагатели на Тиквешкиот гроздобер, Гроздоберче фестивалот, на многу спортски клубови, настани, културни настани, донатори сме во сите, да не речам во регионот, во сите црковни, верски, храмови објекти и многу други. Еве, ова нека биде една прилика да упатам и апел до сите стопански субјекти да земат сите активно учество во помагање на заедницава, на средина во која што живееме, нормално, секој во своите можности. Но знаете како, ако го оставиме тоа на 10 големи компании, тогаш и тие 10 големи компании во еден момент ќе кажат: „Не можеме и ние више.“ Ако тоа го поделиме на 300, на 5, на, не, зборам на 100, на 200 компании, пак ќе кажам, секој во своите можности ќе допринесиме, во голема мера ќе допринесиме утре да изградиме една модерна средина за живеење. И пак да се вратам на младиве и на иселувањето, каде што можеби уште еден предизвик за да ги стимулираме младиве да останат тука. Ми беше задоволство што ми бевте гостин, а и на гледачите, верувам, бидејќи многу ретко можат Никола Наумов да го слушнат како одговара на прашање на новинари. Каде ја гледате вашата компанија во иднина? Каде се гледате вие? Дали ќе останете овде со градежниците или на друго место? Па добро, дефинитивно да, јас се гледам уште долго во градежништвото, тоа што ми е и професија. Има некои размислувања за проширување и надвор од границите на нашата држава, него да само тие се сѐ уште во некоја почетна иницијатива, почетна фаза. Благодарам што ми бевте гости. Благодарам и на вас за поканата да бидам гостин во вашата емисија. Поздрав до сите гледачи на Радио Телевизија Кавадарци. Убава насмевка на крајот на генерален директор на Градба Промет. Се надевам дека малку ве доближивме со информациите за Градба Промет, компанија која 30 години е овде во Тиквешијата и во Републиката, меѓутоа многу ретко сме проговориле за нив, не заради тоа што не сакаат да бидат транспарентни, туку затоа што се скромни. И денеска директорот беше така скромен. Не кажа сѐ што требаше, меѓутоа она што ние како прашање го поставивме, тој го одговори. Ви благодарам и ова вечер што бевте заедно со нас, почитувани гледачи, пријатна вечер.